Поред она што го има редовното за бањското лекување кое трае веќе 3 години, значи задоволни сме и подржуваме иницијативите на владата за вакви одмори. Ние веќе од денеска почнува да се јавуваат некои пензионери, ги упатуваме во фондот за пензионско и лицко осигурување да се пријават таму. Пензионерите во главно ќе осетат добри благодати. Едно е ќе направи одмор на тие двата пансиона, второ ќе се креира, рекреира и трето ќе го види тој крај по детално таму каде што ќе ги одмара тие два дена.